Игор Јук е уште една жртва на расипаниот политички систем у државата. Политичките хиени во државава, на политичките лешпери, партиските глодари, гнидите кои што на грб на вакви луѓе прават кариери, стана милионери, богаташи, влијателни, авторитетни и така натака. Игор Јук е жртва и на пропагандата и на лагите кои што им се сервираа на граѓаните на Република Македонија. Што е најтрагично, на лагите кои што им се сервираа на нив кои што се во затвор. Лагите во стилот: не се секирајте, ќе средиме, почекајте, почекајте, немојте да барате ова, немојте да барате она. Ако они побараат амнестија, дека они ќе биделе засекогаш терористи, што не е точно. Амнестија значи и бришење на делото од кривичната евиденција, од казнената евиденција. Нека му е вечна славата, нека му е вечно името и нека му е вечно делото на Игор Јук. Тоа што беше Игор Јук не може да биде ни еден од овие, како што ги нарече Тони Михајловски, дупи увлакачи, гниди и паразити. Човекот мислел дека тоа што следи во државата не е добро за државата. Човекот имал идеја дека државата не треба, на пример, да го оди тој пат кој што се ветуваше и се презентираше дека државата ќе го фати како правец. И за таа негова идеја дека државата не треба да оди по тој пат, он постапил на начин на кој што постапил. За него немаше никаков доказ дека он некого нападнал. Убаво пиша Тони Михајловски: од инат ја издржаа неправдата која што им ја направија тие кои што не се нивни, ама не се издржаа неправдата од така наречените нивни.